Златко Кузмановски некогаш бил човек со широка насмевка и преполн со надеж дека среќно ќе живее. Со солзи се навраќа назад во времето кога се чувствувал безбедно и недопирливо. Во времето кога парите ништо не вределе, но зборот и лицата многу значеле. Денес, одвоен од сите, во две скромни собички со семејството, гради дом на илузии и желби, зашто пари и начин за нешто повеќе и нема, вели тој. До пред извесно време живееле и без струја, но болеста на неговото 6-годишно девојче ќе ја разбуди човечноста кај луѓето, па свеќите ќе ги заменат со сијалици, ќе додаде овој несреќен татко. Но ова семејство повторно живее тежок живот. Сериозната здравствена состојба на малата Софија ќе ја спречат мајката да работи, а примањата на Златко се доволни само за подмирување на кредитите, земени претходно за издигање на тие две соби и понекогаш да се купи леб, за да имаат што да јадат децата на училиште. Сепак, ова семејство спие во една просторија, се бањаат топлејќи вода на ќумбе, одвод немаат. Децата за вкусна храна секојдневно сонуваат. И иако со години вака живеат, сепак и младите и постарите се надеваат на хуманост и на секоја искра ги шират очите и забораваат на кривите погледи и тежината на времето.